koji zna koji pat, na 8. septembri 1991. godine, Македонците, на нивниот трети линден, повторно ја освојуваа слободата. Сушност, македонците никогаш немале избор. Единствената алтернатива на борбата за слобода им беше упоритоста. И долговековно робство. Овој народ не го претопил. Останал тој наш селанец и под турско робство, и под кралство на Југославија, свој човек го говорил јазикот свој, кој е првата, оно што вели конески нашата татковина. Ја мислам дека тој наш народ и ово ќе го издржи. Ќе биде тешко, жртвите се веќе дадени, а ќе ги има и повеќе. Но рачунам на тоа негово достоинство, чувство за своето, ќе издржи и Македонија ќе обстане како држава. Господине председател, ве молам, која е вашата оценка за историските одлуки на првото заседание на АСНОМ 60 години по неговото конституирање? Заседањето на АСНОМ е без сомнение еден од клучните мегници во македонската историја. АСНОМ е всушност темелот на современата македонска држава, во исто време тоа е исполнување на вековниот стремеш на македонскиот народ за создавање на своја држава. АСНОМ не е резултат ниту на еден историски миг, ниту на среќно создадени околности, туку напротив, АСНОМ е резултат на со децении и векови акумулирана национална енергија, енергија која што понекогаш избувнувала, еруптирала, понекогаш тлеела, меѓутоа никогаш не згаснала. Со еден збор, АСНОМ представува наш национален историски успех, триумф, историска победа и без сомнение секој кој што го почитува собствениот народ и собствената историја, сега кога ја одбележуваме 60 годишнината од овој грандиозен настан, треба да искажи својата почит и да се поклони пред она што се случило во тој период. 1903 година Илинден, 1944 година АСНОМ, 1991 година референдум за самостојна Македонија. Господине председател, дали се овие три континуума во посегањето по слободата на македонскиот народ и на националностите во Македонија, процесот со дефинирањето на македонската држава е заокружен? Ве молам за ваш коментар и кои се приоритетите за патот кон Европа? Во историјата на еден народ нема дефинитивни успеси, еднаш за секогаш постигнати победи. Со други зборови, секоја генерација мора да се соочи со својата одговорност. Треба да најде вистински одговор на предизвиците на нејзиното време. И денес Република Македонија се соочува со навистина големи предизвици и наша одговорност е да ги донесеме вистинските одлуки и да ги најдеме правите одговори. За дел од нив може би е доволно да погледнеме во самите асномски документи и да видиме на кои принципи е создадена и воспоставена оваа наша современа македонска држава. Ќе видиме дека таму се работи за еднаквост, рамноправност, национална слобода, братство, единство, толеранција, соживот. Значи, многу од термините кои што и денес ги користиме, соочени со оние проблеми со кои што се соочуваме. Меѓутоа, исто така морам да кажам дека денес Република Македонија има веќе зацртано нови свои стратешки цели определби. Нашите граѓани се решени да бидат дел од обединета Европа. Тоа значи да ги делат истите демократски вредности и да ги споделуваат истите одговорности со другите европски народи.
нам не е сосема јасно дека пред нас стои еден долг, тежок пат, на кој што не очекуваат многу препреки и многу работни задачи. Меѓутоа, нашата собствена историја не подучува дека никогаш и ништо што е вредно за македонскиот народ не дошло само од себе или не ни било подарено. Како што тоа било во минатото, во историјата, и овој пат сум убеден дека Република Македонија ќе го најде вистинскиот начин да оствари оваа своја стратешка определба и дека навистина ќе бидеме дел од заедничкиот европски дом и дека на тој начин ќе оствариме уште една многу важна, значајна историска етапа во развојот не само на Република Македонија како држава, туку и во историјата и развојот на македонскиот народ и на сите други граѓани кои што живеат во нашата земја. Местото на Македонија е во европското семејство на народите и од тука нема отстапување од тој пат. Па јас не гледам друга алтернатива. Тоа не е дури ни прашање за избор или за дилема. Едноставно, тоа е патот кон прогресот, тоа е патот кон напредокот, тоа е патот кон подобриот живот за нашите граѓани, тоа е патот кон сигурноста, безбедноста и мислам, поточно речено убеден сум, дека всушност тоа е и најдобриот избор што можеме го направиме, не за самите нас, туку и за оние генерации што ќе дојдат по нас. Господин председател, која е пораката на председателот на Република Македонија до граѓаните на Република Македонија? Па јас би сакал да искористам оваа прилика до сите наши граѓани да ги упатам моите искрени честитки по повод 60 годишнината и прославувањето на овој многу значаен јубилеј. Сакам да им порачам дека се наоѓаме на вистинскиот пат. Сакам да ги повикам да ја дадат својата поддршка кон остварувањето на овие наши национални и државни определби, да веруваат и да веруваме сите заедно во себе, бидејќи и во минатото, подалечно, меѓутоа и во поблиското минато, секогаш во клучните моменти сме знаеле да ги донесеме вистинските одлуки и убеден сум дека тоа ќе биде и овој пат.